Колега, може би со преведувачи комуницираме, но очигледно мислам дека посериозно, дека не е до превод, него на различни теми говориме. Ние имаме амандман со кој што се брише членот 1, се однесува на членот 10. Тоа е прва работа. Втора работа. Артан Груби не го спомнав. За улогата на Артан Груби зборев минатата седница и сега нафрлив многу концизно и конкретно. Имаме клика која што не доведе во безизлезна ситуација како државата. Не да дискутираме дали можеме да ги спречиме штетите, него да видиме какви, колкави и каде ќе се манифестираат штети и консеквенции. Односно да се обидеме со нашата работа овде, истиот ризик од штетите го минимизираме или дај Боже да го отфрлиме. Од тој аспект го кажував. Бидејќи ние правни последици од договорот веќе произлегуваат. Да се раскине договорот, тоа би било катастрофа за држава. Нема да преживееме. Ниту финансиски, ниту како рейтинг, ниту така натаму. Се разбира дека автопатот мора да се изгради. И тоа е наша одредба. Ама немате проект. Велите проектот што стоел. И делниците што се со проект ги имате од времето на ВМРО ДПМН. Една од одредбите што е спорна, тоа ќе дискутираме кога ќе дојде законот за градење, е дека не барате ниту градежна дозвола, ниту проект. Не знаете што ќе правите. Врз база на урбанистички нацрт. Како да е некоја парцела од село од разбиен тип. Со таков документ имате делници од километар по километар. Во тоа не поведувате. Па тоа во ред ли е да го дискутираме? Во ред ли е да поценуваме години и години стручност на луѓе што се во фелата? И конечно, па јавноста прати, не е ова први километри на автопат што се одржава или во регионот направени. Јас зборев и преходно. Имате од една страна една со репутација огромна транснационална компанија со дивизии на правници, вие ги пуштивте да преговараат со фирма што произведуваат и продаваат долен веш. Се разбира дека они се тука не се хуманитарна организација, тие се тука за профит. И ако види дека од друга страна има опонент кој што е неспособен, плюс со криминогени афинитети, тогаш ќе се направи договор што него апсолутно му одговара. И кој што ќе не кошта двојно повеќе отколку што би можеле да го направиме. Плюс со други последици. Идеме поред. Каков е тој национален проект на албанците? Јас кажав многу добро, и јас, и колегата спротив мене што исто има амандмани направено, се во насока да подобриме стратешки проект на Македонија. Внатре да сите. Освен ако не планирате нас да ни забраните го користим истиот. Овие два коридора треба да бидат гордост на државата, а не од она што ќе се плашиме или срамиме. Мислам дека е крајно некоректно, но од тој аспект исто така се гледа и мотивите и причините зашто дошле овие предлози. Ја пак ќе кажам, дозволете заеднички да притиснеме, да извршиме притисок. Јас, вие, колегите од друга страна, заедно со јавноста врз владата си ја врши работа за која што се платени. Институциите да функционираат, ефикасно контролата си тече ако некој сгрешил да си одговара. И нема да имаме никаква потреба од рокови. Камо ли да сега ги укинуваме цели постапки. Каде што ги кажав, не ќе да ги повторувам ставовите. Вие ако ги игнорирате сите оние постапки, сите можни последици што ќе биде, каков национален проект збориме? Па по кои општини поминува? Велите таму ќе се исплаќаат и Девјоград би се да не ги редиме, има материјална расправа за другите делови. Но најважното беше и во вашето кажување сега, каде го спомнавте член 10? Го немавте ниту во образложение, ниту ништо, а токму тоа се однесува. Со членот 1 да се избрише и практично членот 10 да може да се користи членот 14 од постојното решение. За 5 или 10 дозволи во рок од 15 дена, пазете, не се тоа месеци, не се тоа години, за институции кои што функционираат, за влада која што мисли и работи за народот, и се доволни 15 дена за сите тие проверки и направи сите тие задолженија. Зошто да оставате дамка на сомнеш? Еве, кажете ми. Зошто кога може со постојните капацитети да ги имаме подобри резултати? Тоа не е поентата со овој амандман. Ви благодарам. Благодарам. Почитувам